Околината на патот кој води од делот на манастирот Света Недела кон селото Шашаварлија повторно е еколошки деградирана. Купиштата од разновидни отпадоци и градежен шут ја нарушуваат убавината на природата и распоредени се покрај асфалтот, не баре како на депонија. Овој проблем во Штип се провлекува подолг период, а се чини нема решение, или пак никој од одговорните институции не сака да интервенираат да се реши. Овој дел во непосредна близина на Штип, кај манастирот Света Недела, е единствениот дел каде има шумски појас од борова шума. За среќа, боровите не се нападнати од боров четник, но се нападнати од негрижата на граѓаните. Овде шут, отпад, депонија, разновидни предмети од домаќинството и од отпадот, но се чини дека одговорните институции не водат никаква грижа за да го решат овој проблем, а граѓаните продолжуваат постаро. Наместо отпадот да го носат на старата депонија Трештена скала, овде формираат дива депонија. Во овој дел од градот рекреативците се чести посетители. Наместо да уживаат во убавините на природата која во Штип од ваков вид е реткост, тие се згрозени од еколошкиот неред. Секој ден е тоа веќе години наназад и за жал морам да забележам една многу лоша негативна појава која особено во последно време ми е карактеристична и впечатлива, тоа се дивите депонии, кои особено еве тука на само неколку стотина метри од Миријана и под неа и околу неа, веќе е фрапантна појавата на, мислам дека веќе за неколку недели тоа ќе биде и поголемо од депонијата во Штип што е. Уште пострашно е тоа што нема никаква реакција од надлежните, апсолутно никаква, и доколку не се преземат мерки, мислам дека ќе биде страшно веќе да се вози тука. И само да напоменеме дека оваа еколошка убавина покрај дивите депонии ја деградираат и секирите на дивите сечачи. Се поставува прашањето ќе можат ли и дали сакаат институциите барем да се обидат да стават ред на овие грди еколошки слики.